Македонија не воведува мерки за заштита од новиот сој на коронавирусот, наречен Омикрон. Нема да има затварање на границите, на летови, ниту карантино 14 дена за патниците кои влегуваат во државата. Здравствените власти состојбата ја оценуваат стабилна, со мало намалување на нови случаи. Ваквата одлука доаѓа и покрај укажувањето на експертите дека мерки се потребни за да нема нов наплив како со Делта варијантата. Да се забранат патувања, односно доаѓања од оние земји кои што се од јужноафричкиот регион, но сите други што влегуваат во земјата да бидат ставени во карантин, дури наши државјани. Велам, ова не верувам, јас вака ќе го кажам онака како што струката ми налага, ама искрено не верувам дека ќе дојде до донесување на ваква мерка од познати причини. Даниловски смета дека сите мерки овие две години се политички и сега, кога пред вратата тропа новиот сој, а се наближуваат празници и со тоа доаѓањето на иселениците од странство, јасно е дека 14-дневен карантин нема да има. Очигледно Македонија ја избра опцијата да не превзема ништо и покрај предупредувањата на СЗО за брзото ширење на вирусот, кој за една недела доби 30% застапеност во Јужна Африка, а веќе го има и во Европа. Ако тој влезе, со сепак со реафирмирање на носењето на маски и со стимулирање на давање на трета доза, кај оние што постари лица и со хронични болести, затоа што, како што реков, а прележаните да се вакцинираат само со една доза, зашто, како што реков, на таков начин се тренира имунолошкиот систем и се оспособува, и ако се зарази, успешно да се справи со не само со овој сој, туку и со било кој иден сој. Новиот сој нема типични симптоми како Делта и тој пред него. Заразените чувствуваат замор, не губат мирис и вкус, но е многу попренослив од предходните. Иако првите случаи се со лесни симптоми, треба да се внимава кај децата, старите луѓе, хроничните болни, трудниците. Според Даниловски, колку вирусот е позаразен, му се намалува јачината, што може да значи најава за крај на пандемијата.